Највесело Новата година во општините од Крајниот исток ја дочекаа жителите на Македонска Каменица. Околу 1000 луѓе беа на градскиот плоштад, каде еуфоријата ја подгреа огнометот, музиката од локалниот бенд, но и пијалокот кој се точеше на штандовите. Оваа формула за дочек на новата на отворено Рударска Каменица ја практикува со години и се покажа како одлична за каменичани. Во партнерство со рудникот Саса, општината одговори на барањата на каменичани. Што значува дека општината посветува внимание во континуитет секој ден на сите категории на граѓани, односно кога имаме потреба за некакво болничко лекување, дека обезбедуваме финансиски средства, кога треба да ја подобриме социоекономската состојба на некои од семејствата, да ја подобриме, но сепак и за останатите граѓани кои што, еве, на тие прослави очекуваат нешто да се случува во нивниот град, ние тоа го организираме во континуитет и нема да отстапиме од тоа, заради тоа што сепак граѓаните тоа го очекуваат и треба да се грижиме за сите категории на граѓани од нашата општина. Дека само еден ден во годината не треба да се сеќаваме на хуманоста, потврдуваат од оваа општина. Општината лани за помош на граѓани за лекување и социјала исплатила околу 630.000 денари.